По релативно високите пролетни температури, невреме проследено со снег и силен ветер зафати делови од Балканот и остатокот од Европа. Неочекуваниот снег го отежна сообраќајот во Босна и Херцеговина, каде се задржа на улиците и предизвика одрон на земјиштето, додека во Сараево снегот предизвикал и проблеми со снабдувањето со вода. Во соседна Србија, освен на планините, снег падна и на пониските места. Дневните температури беа значително пониски за овој период од годината, а според прогнозите, подобрување на временската состојба се очекува следната недела. Снег падна и во континенталните делови на Хрватска. Брегот на Јадранското море беше зафатен од поројни дождови и силен ветер, а на места имаше и бура. Ситуацијата не е поинаква ни во Европа. На повисоките места во делови од Германија температурата достигна до -10 степени Целзиусови. Врнежиот снег ги изненадија и жителите на Киев, каде снежната покривка достигна 10 сантиметри, а голем број на летови беа откажани. Овде живеев 70 години и никогаш не сум видел волку снег во април. Времето е прекрасно и не треба да ви го расипе расположението. Снегот секогаш ме радува. Снегот го отежна сообраќајот на автопатот кој ги поврзува Прага и Дрезден околу пограничниот предел, каде снежната покривка достигна неколку сантиметри, а слична е состојбата и на истокот на Чешка. Невреме и заладување во овој дел на Европа се очекува до крајот на неделата.